Синоќа во малата сала на Мултикултурниот центар во Кочани беше промовирано делото Планинарско скијачко друштво Пониква од авторите Киро Герасимов и Љубинка Ајтовска. Промоцијата на книгата се организираше во пресрет на годишнината од смртта на новинарот и публицист Киро Герасимов. Делото е составено од четири целини кои говорат за природно-географските карактеристики на Осоговските планини, патеките и трансверзалите низ осоговијата, туристичките потенцијали, а содржи и сеќавање на планинари, членови на Планинарско-спортското друштво Пониква од Кочани. Рецензент на книгата е Сашко Стефановски. Многумина го знаат Кочани само како град на оризот, меѓутоа еве прекрасна прилика да направиме промоција и на планинарењето, бидејќи нашиот град е опкружен со две убавици, кои што едноставно пленат со својата убавина и ги примамуваат сите да појдат таму горе. Токму за такви ликови станува збор во оваа книга, благодарение на тоа што овие планинари, овие луѓе имале среќа да ги сретнат вистинските луѓе кои што можат тоа сето да го стават на хартија. Благодарение, значи, на еве една година отсутниот Киро Герасимов и почитуваната Љубинка Ајтовска, ќе имаме можност да направиме една промоција не само на планинарско-скијачкиот клуб Пониква, туку на целото планинарење во нашиот град. За делото Планинарско-скијачко друштво Пониква од Кочани, авторот Љубинка Ајтовска изјави. Киро Герасимов имаше едно исклучително изострено чувство за значењето на организираното живеење во Кочани и тоа умееше да го склопи во печатени изданија. Започна и едно дело за планинарското друштво Пониква од Кочани, односно планинарско-скијачко друштво Пониква од Кочани, меѓутоа не успеа да го заврши, за жал. Во последните денови, кога се консултиравме заеднички околу неговата концепција и замисла, бидејќи како да беше свесен дека нема да успее да го доврши, остави аманет да го продолжам и тоа остави еден список на лица со кои веќе контактирал, се планинари, кои ќе можат да дадат свои сеќавања, искази за тоа како живеело планинарството, како се организирало во крајот на 60-тите, 70-тите и 80-тите години. Што да кажам за мојот дел, имав можност да контактирам, да интервјуирам планинари кои се исклучително добри луѓе, ја познаваат планината. Дел од нив, тројца од нив, го искачиле и Мон Блан, 4810 метри надморска височина. Не би сакала да издвојувам посебни имиња, бидејќи книгата содржи само мал дел од она што значи планинарство и планинарско живеење, меѓутоа пренесува една голема љубов и етика кон планината и кон природата воопшто. Издавач на книгата Планинарско-скијачко друштво Пониква е печатницата Европа 92. Промотор Сашко Стефановски, а модератор на настанот Магдалена Кочова-Салтирова.